Силно невреме проследено со снежна бура ги зафати Соединетите Американски Држави. Снежните врнежи и ниските температури земаа десетина жртви и оставија милион домаќинства без електрична енергија. Вонредна состојба е прогласена во 23 сојузни држави, а температурите се движат од -20 до -30 степени. Илјадници летови се откажани. Беше премногу студено, денеска е многу подобро, можам да го поднесам студот. Навистина е студено, нозете ми смрзнаа. Ниските температури се очекува да траат најмалку до почетокот на февруари. Властите објавија дека станува збор за најстудената зимска бура во последните години. Стотици градски службеници работат заеднички низ оддели и агенции за да ги одржат нашите засолништа за затоплување отворени, да одговорат на повиците за итни случаи. Исклучително тешка е состојбата во сојузната држава Њу Йорк. Ова е сигурно најстуденото време што сме го виделе. Најстудената зимска бура што сме ја виделе со години и навистина државата Њу Йорк е заробена. Еден вид арктичка опсада не зафати нас и многу други држави низ целата земја. Поради лошите временски услови затворени се училишта, патишта. Експертите велат дека причината за екстремното време е поларниот вртлог од силен ветер над Арктикот.